Четирите средни училишта во градов во следната учебна година ќе понудат 1122 слободни места во вкупно 33 паралелки. Средните училишта веќе го изготвија планот за упис во наредната учебна година. Иако имаат можност да воведат и нови профили, училиштата засега не се одлучиле на ваков чекор. Остануваат со истите насоки како и во оваа учебна година. Најмногу паралелки и оваа година има во Средното стручно општинско училиште „Коле Неделковски“. Таму место во прва година има за вкупно 340 ученици, распоредени во 10 паралелки. Во гимназијата има вкупно 306 слободни места во девет паралелки. Од нив, шест се за гимназиско образование на македонски, а една на албански јазик, додека останатите две се спортски паралелки. Во Средното „Димитрија Чуповски“ и во Економското училиште, во седум паралелки ќе се запишат по 238 ученици. Планот за упис е доставен и до локалната самоуправа, од каде се поднесува во ресорното министерство. Освен за учениците, со него се земени во предвид наставниот кадар во училиштата, просторните можности во објектите, нагледните средства со кои училиштата располагаат, интересот и потребите на учениците. И оваа година, за 1122 слободни места ќе конкурираат многу помалку ученици. Според официјалните податоци, девето одделение годинава ќе завршат 354 ученици, од кои 328 настава следат на македонски, а 26 на албански јазик.